Во Домот на културата Ацо Шопов во Штип се одржа вечер на афоризми, каде беа изложени и 30-тина карикатури од последниот фестивал Инфиница Веритас. Светот е мал е темата на која работеа афористичарите од повеќе места на Македонија. Според Иван Бојаџиски, афористичар од Штип, вели дека младата популација не е многу заинтересирана за овој вид на новинарско изразување, па затоа преку ваков вид на презентирање да се подигне свеста на публиката, хуморот и сатирата да заживеат во овој крај. Најмладиот афористичар во Македонија има 50 години, што значи дека младата генерација не го практикува, не се бави со тој новинарски жанр, кој е еден од жанровите во новинарството, и тоа е една голема трагедија. Ова е манифестација која ќе стане редовна, има за цел токму тоа, да ги поттикне младите да се посветат на хуморот, сатирата и афоризмот. Директорот на Домот на културата вели дека афоризмот не може да биде никогаш досаден. Хуморот и сатирата секогаш треба да бидат присутни кај луѓето. Од актери никогаш доста. Така да мислам дека од хуморот, на човекот му е потребен хумор. Така да од афористичари никогаш доволно и јас би сакал повеќе од луѓето кои што ќе дојдат тука и да бидат инспирирани да почнат и самите тие да пишуваат афоризми. Над 400 карикатури се пристигнати на конкурсот за фестивалот Инвиница Веритас од приближно 170 афористичари, а од оваа година фестивалот е влезе во програмата на носечки фестивали во државата. И ние очекуваме, бидејќи е така, бидејќи влеземе во 10-те главни фестивали, очекуваме и поголема финансиска помош, што мислиме дека нашиот фестивал ќе го подигнеме на едно повисоко ниво. Иако и досега е на едно високо ниво, но мислиме дека со една поголема финансиска потпора од страна на државата ќе го подигнеме на едно многу поголемо ниво. Вакви настани се планираат да се организираат и во иднина, се со цел афоризмот да биде дел меѓу сите генерации.